Ми представува посебна чест денес што сум дел од оваа церемонија за потпишување на заедничката декларација со која формално завршува процесот на воената интеграција на нашата земја во НАТО. За нас патот до полноправно членство во НАТО не беше лесен. Брзо по осамостојувањето, интеграцијата во Алијансата и формално стана највисок стратегиски надворешно политички приоритет, поддржан со широк политички и општествен консензус. Во процесот на реформи имавме и периоди на заостанување, па и на оддалечување од заедничките вредности. Сепак ставот дека интеграцијата е клучна за еднината на државата не одржа на патот кон стабилна демократија и функционална пазарна економија. Во тие рамки останавме посветени на преструктурирањето и на вооружените сили со цел одбрана на нашата слобода и суверенитет, но и заради унапредување на нивото на интероперативност со НАТО, за да можеме заеднички да предонесуваме за колективната одбрана на евроатлантскиот простор. Нашата аспирација за членство се потврди и како важен мотив за доаѓање до заемно прифатливи солуции во споровите со нашите соседи Бугарија и Грција. Со потпишувањето на Преспанскиот договор се активираше НАТО поканата за членство, целиот процес успешно заврши на 27 март минатата година. На тој начин, како држава, добивме поголема меѓународна видливост и дипломатски потенцијал за реализација на стратешките политички и економски приоритети и интереси. Предвидливата иднина која ја обезбедува членството во НАТО е основа за продолжување и на демократските реформи во државата, што повратно влијае врз економскиот раст и повисокиот животен стандард на граѓаните. Во потесна воена смисла, имаме корист и од споделувањето на знаења, генерирано од сојузничката команда за трансформација, како и од проширените можности за испраќање кандидати за образование и обука во другите НАТО членки. Експертизата која ја добиваме од постарите членки е од суштинско значење за понатамошно трансформирање на нашиот безбедносен и одбранбен систем. Во тој контекст, благодарни сме им на САД, Обединетото кралство, Франција, Германија, Италија, Турција, како и на другите членки на Алијансата за билатералната соработка и помош. Корист од нашето членство има и НАТО Алијансата. Иако Северна Македонија е и по население, и по територија е мала земја, незината геостратешка позиција како регионален крстопат е особено значена за регионалната, континенталната и евроатлантската безбедност. Паралелно со пристапниот се одвиваше и интегративниот процес. Северна Македонија одговорно пристапи кон исполнување на обврските за прилагодување на националниот одбранбено безбедносен систем кон НАТО стандардите. Со оглед дека главната цел беше интеграцијата на армијата во командната структура на силите на НАТО, процесот го водеше генерал штабот на армијата преку спроведување на националниот план за интеграција. Поддршката од сојузничката команда за трансформација, како и од други НАТО ентитети, беше многу значајна, бидејќи целиот процес го надгледуваше искусен НАТО персонал, кои не советуваа и соработуваа директно со нашите надлежни органи. Денеска со потпишувањето на оваа декларација, формално го заокружуваме процесот на воена интеграција. Тоа значи дека постигнавме значајни резултати после само 1,5 година од членството, со што го потврдивме нашиот кредибилитет. Меѓутоа, комплетирањето на овој процес представува успех и за Алијансата во целина. Дами и господа, сето ова не значи и крај на поширокиот реформски процес. Напротив, ова значи дека мора да продолжиме да ја унапредуваме демократијата и функционирањето на мултиетничкото општество и при тоа да ги почитуваме постигнатите билатерални и мултилатерални договори. Се обврзавме дека до 2024 ќе го постигнеме прагот да одвојуваме 2% од БНП за одбраната, иако се случуваат непредвидливи работи, како пандемијата или енергетската криза, кои притискаат за поинаков распоред на буџетските приоритети, сепак одбраната и безбедноста се основата за функционирање на сите други општествени сектори. При модернизирањето на вооружените сили треба да водиме сметка за усогласување на воените системи со оние на нашите сојузници, бидејќи интероперативноста е од клучна важност за извршување на заедничките мисии и операции. Истовремено, треба постепено да се ослободуваме од некомпатибилната опрема и оружје, кои помеѓу останатото не ги задоволуваат ниту стандардите за заштита на животната средина.
Почитувани, значаен аспект на НАТО представуваат операциите за одржување на мирот и менажирањето на кризи, каде што мораме да продолжиме со ангажманот. Понатаму многу е важно да продолжиме да го спроведуваме акциониот план за имплементација на резолуцијата 1325 на Советот за безбедност за жените, мирот и безбедноста. Исто така, да ја зајакнуваме националната подготвеност и отпорност на ризици од катастрофи, вклучително и преку соработка со Евроатлантскиот координативен центар за одговор при катастрофи. Полигонот Криволак нуди одлични можности за различен вид обука. За подобрување на неговите перформанси, мора да продолжиме да инвестираме во негово натамошно модернизирање, заедно со сите сојузници кои се заинтересирани да го користат. Регионалниот центар за односи со јавност исто така треба да се заложиме да биде надграден во НАТО центар за инзворедност. Дами и господа, долги години Грција го попречуваше нашето членство во НАТО поради спорот околу името на нашата држава. Надминувањето на тој спор резултираше со стабилни односи и соработка во различни области од взаемен интерес. Уште повеќе, постигнавме нешто што беше незамисливо пред само неколку години. Имено Грција денес патролира над нашиот воздушен простор. Последниве години Северна Македонија низ учество во различни регионални иницијативи ја демонстрираше својата заложба за воспоставување и унапредување на взаемно корисни односи со сите земји во регионот. Продуцирањето на нови спорови во регионот, покрај веќе постоечките состојби во Косово и во Босна и Херцеговина, не ни е потребно. Јасно е дека ако назадува Северна Македонија, ќе назадува и целиот регион, а ако назадува Западниот Балкан, ќе назадува и Европа за сметка на другите глобални актери. Сметам дека во сложениот регионален контекст е се уште неопходно продолженото присуство на Алијансата во нашиот регион, бидејќи стабилноста во некои делови од Балканот е фрагилна, а некои прашања кои се од витално значење за регионалната безбедност со години стојат отворени. На крајот дозволете уште еднаш да го честитам нашиот последен заеднички успех и да посакам и во иднина успешна соработка во рамките на организацијата во интерес на националната безбедност, но и во интерес на глобалната безбедност и мирот во светот. И благодарам.